На работа се враќаат родителите на деца вклучени во воспитно-образовниот процес во училиштата и вработените во институциите надлежни и со зголемен обем на работа за време на изборниот процес. На 74-тата седница што се одржа вчера, Владата донесе одлука за изменување и дополнување на одлуката за мерки за спречување и внесување и ширење на ковид-19, со што го прифати предлогот на Комисијата за заразни болести, со кој од категориите лица што се ослободени од работа и работни активности, родители на деца до 10-годишна возраст, во овој период се враќаат на работа само родителите на децата што се вклучени во воспитно-образовниот процес, имајќи предвид дека учебната 2019-2020 година заврши. Дополнително, со оваа одлука на своите работни места во редовен работен процес се враќаат сите вработени во институциите, кои за време на претстојните предвремени избори за пратеници во Собранието имаат зголемен обем на работа во делокругот на нивната надлежност поврзана со изборниот процес. Такви институции се Државната изборна комисија, Основниот и Висшиот управен суд и други, а кои досега по разни основи биле опфатени и ослободени од работни активности со мерките и препораките на владата.